Здраво! Јас сум Станко, а вие гледате уште едно издание на Не јади бурек. Некои викаа дека многу сум јадел бурек и дека ќе ме тепале до ослабнување за мое добро. Абе, никој не че жуто цвече. Младичу, па поентата на емисијава е да се јаде бурек. Темата на денешната емисија е, Младичу, вие ја наметнувате темата на емисијата, зашто уствари ова е емисија каде што секој може да си каже све што сака и ништо да не му чуе. Имаме гледач. Ало! Ало? Ало, ден! Станко? Тој е. Станко? Кажи, де. Станко, во програма ли сум? Во програма сте. Во програма? Ало, се слушаме? Се слушаме, намали телевизорот малку. Намали, ма, намали. Станко? Повели. Во програма сум? Да, во програма сте, повелете. Добро. Добро вечер. Добро вечер. Станко, многу сум засекиран. Зашо бе, младичу? За глобалното затоплување. Па ова вести гледам, езерава ќе ни се излијат, а светот што прави, бе, Станко? Младичу, до кога со вакви глупави теми, дај бе, гаси го, шит ти се, гаси го, бе, дај бе, Боже, го види зашо ме замарат. Младичу, рашири малце, рашири, рашири, да ти кажам само што мислам за те, рашири малце, уште малце. Е, ова мислам за те. На! Тема, со какви глупости ми се јавувате, бе, луѓе? Дај, бе, некоја тема, кажете, бе, нешто нормално, не вакви глупости се правиме. Море. Сега додека сме веќе тука, да дзирнеме по весници, бе, што има. Ке да видиме темите што се од суштинско значење за Македонија и македонскиот народ. Секс ќоше. Пишува да си ставиш банана, манго или папаја. Тоа било суштинско значење. Слушаш? А? Чекај да видиме друго што има интересно. Е, вака викам. Трпе го запира џандар и му вика: „Господине, колата ви смрди на алкохол. Што сте пиеле?“ Трпе му вика откачено онака: „Тъга за југ, шардоне нема да знаеш да напишеш.“ Не, не, ова е. И крсто збор. Тоа е многу битно. Дај бе, пенкало. А? Нема. Бурек имам, што ти е? Еј, што е, бе? Рондела. Знае, бе, некој рондела што е? Тркалезна градинарска парцела. Пишуе бурекот, бе, брат. Ало, абе, дај, господине. Ало, бе, па 100 пати сум ви рекол, бе, дај, бе, гаси го одма. Гаси го, шит ти све, гаси го. Лом се направи. Гаси го. Еј, 100 пати сум ви рекол, бе, луѓе, дај, бе, немој кога ви е телевизорот пуштен или ова да ми се јавувате, од слушалка зборете ми, не ми збори од телевизор, па не сум у монитор. Е. Имаме гледач, имаме ли се некоја, дај, бе, побрзо бурекот ми се олади. Ало! Имаме. Ало! Станко! Ја одма се враќам. Станко, тука сум бе. Само. Ќе излезам од град. Продолжи, збори, бе. Излагаш, бе, Станко. Збори си, младичу, збори си. Се еден бурек. Значи, Станко, што е работава со тебе? Од кога го уклучив телевизоров, само тебе те гледам и цела емисија јадеш бурек. Ништо друго не правиш. Што ти е со буреков? Што е само бурек да се јаде? Така? Добро, младичу. Добро. Како мал само геврек јадев ептен од време на време. Симит ми дава. Требаше на телевизија да дојдам. За бурек да почнам да јадам и така. Сега бурек си јадам секој ден и вие така ме враќате. Добро. Добро, млади. Лесно ви е на вас, младичу. Јадете бурек пред зграда, кај комшиите, дома, на гости. И сеа најнаш Станко почна да јаде бурек, кај ќе стигне и на телевизија и не ви чини, а? Гаси камера. Гаси го све за денес, ајде. Гаси, озбилно ти викам, гаси. Идем. Ајде бе, ајде идеме на бурекишне, се најадов. Ајде, ќе да носам нова фурна буреше да кцнеше, но многу јако, ајде.